Српската полиција уапси тројца косовски специјалци за кои тврди дека била вооружени до заби со автоматски пушки во полна борбена опрема со уреди за локации и мапи. Според тврдењата на Србија, уапсените го преминале административниот премин и била навлезени на српска територија. Но од косовската полиција известува дека полицајците се киднапирани, откако биле на должност и ја известиле базата дека забележале вооружени маскирани лица на граничниот премин. На местото на настанот, според соопштението, пристигнале дополнителните единици на косовската полиција. Пронашле само службен автомобил, но не и полицајци. За премиерот Албин Курти, Србија се одмаздува за вчерашното апсење на Милун Миленковиќ Луне, кој според него е криминалец и е еден од организаторите на нападот врз членовите на КФОР на 29 мај. Курти тврди дека ова е чин на српска агресија. Тројца косовски полицајци се киднапирани денеска во Лепосавиќ, каде некогаш имало илегален шверцерски пат кој се наоѓа на околу 300 метри во нашата државна територија. Влегувањето на српските сили на територијата на Косово е агресија и има за цел ескалација и дестабилизација. Бараме итно ослободување на тројцата киднапирани полицајци и ги повикуваме меѓународните фактори да го осудат овој српски чин на агресија. Белград негира дека влегла на територија на Косово и подготвени се да ги понудат сите докази. Додаваат дека уапсените се терористи кои со опасна намера тргнале кон Централна Србија. Ова терористичка банда е ухапшена данас у 12 часова и 38 минута и то дубоко на територији Централне Србије у реону села Гњилица у општини Рашка. Желим да напоменем да pripadnici naše policije nogom nisu kročili na teritoriju Kosova i Metohije i nisu prekršili niti rezoluciju 1244, niti vojno-tehnički sporazum, jer nisu prešli administrativnu liniju. Mi smo apsolutno spremni da ponudimo sve dokaze i pozivamo da se otvori u tom smislu, ako je potrebno, i međunarodna istraga da čak i Amerikanci i Britanci dostave svoje snimke satelita da se jasno vidi ono što govorimo, a to je da srpska policija ni milimetar nije prešla preko administrativne linije. Ова дополнително ја разгорува ситуацијата на терен, која е критична по протестите во општините населени со мнозинско српско население, кои протестираа против новоизбраните албански градоначалници.